Утро, драги наши, и ете, моја била среќата. Моите колеги Јелена и Иван се оправдано отсутни, но затоа сум тука јас. И имам привилегија, заедно со мене, да имам навистина редок гостин. Голем љубител на планината, многу страст, голем љубител на животните и можеби главна асоциација која што ќе ви кажа за што всушност и за кој гостин станува збор, е тоа што минатата 2021 година, токму во нашата земја, беше прогласен за маж на годината. За кого станува збор? Шеф на делегација на Европската Унија, господинот Дејвид. Останете со нас. Господине Гир, добро ми дојдовте. Многу се радувам што сте заедно тука со нас и што нашите гледачи ќе имаат една ретка можност да ве запознаат на еден поинаков начин кој всушност е Дејвид Гир приватно. Оно што сакам на самиот почеток да ни го кажете е дека дојдовте во Македонија, речиси пред година и половина, и сакам да ни направите една разлика. Какви беа вашите впечатоци кога дојдовте прв пат, а какви се сега? Колку ја засакавте земјава? Thanks very much for bringing me on the show, and maybe I'll take the opportunity to wish you and your viewers a really happy New Year. Well, I'd never been to North Macedonia before arriving, so it was a bit of an adventure. I'd heard really positive things from colleagues beforehand and previous ambassadors, and I'd seen pictures, you know, the usual ones, but beautiful mountains, churches, and things like that. Then I arrived, and it was COVID. So, of course, that meant the contact with people was a bit less than we'd like, but it also meant that I got out a lot into the countryside, and what I discovered was really a really rich and beautiful countryside, fantastic mountains, lakes, villages, and also a really diverse population, lots of different people. And that was new to me, I think. I hadn't expected such a wide wealth and diversity of the countryside and what the country has to offer. Освен природа, знам дека сакате и уметност и знам дека сакате култура, театар, кино, музика. Кажете ми, имавте ли можност досега да посетите нешто со оглед на тоа дека живееме во пандемија? Што успеавте да видите од уметничкиот дел на нашата Македонија? Well, I think, first of all, I'm a very big fan of the arts, as you said, and very keen on them. It's been a bit more constrained because of COVID-19. We have to be careful. But nonetheless, I mean, during the pandemic, in the early months, it was difficult because many things were closed, difficult to get out. What we did, we thought, we really need to sort of promote culture and arts. And what we did, we organized in the garden of the residence of our residents for the EU. We organised an exhibition using mostly local artists, mostly contemporary, but also some great names from the history of art here in North Macedonia, including Petar Hadžiboškov and others. And we put in the garden a series of sculptures and different things from different artists across the country, and invited the public to come in. One by one, carefully distanced, but as it's outside, they could see it. What have we done since? I mean, I've been out to quite a lot of theatres. In fact, last night I was at the theatre at the opera, which was super, exactly. It was a lot of fun. So I try to get out a lot. I've always done that, whether I was living in Antwerp or Jerusalem or London, it's been a big part of our lives. Знам дека сте многу страствен планинар и дека многу сакате да истражувате во природа. Што е она што најмногу ве фасцинираше во нашата земја? Имате ли некое омилено место? So I wouldn't describe myself as a mountaineer because, you know, mountaineers, you know, you think of going up peaks and things like that, and it's not really me. I'm a hiker. I love hiking. And I think I really got into it when I lived in Georgia in the South Caucasus. You have some fantastic mountains there. That was the first real exposure to it. And then I've always carried on. And when I've been posted in different countries, I've always been out hiking. So I was in Jerusalem for 4 years, and we did a lot of walking in the West Bank through the desert. You know, the best hike I think I ever did was a night hike. We walked from a monastery in the desert all night across the desert. And then in the morning, as the sun rose, we arrived at the Dead Sea. It was fantastic, with Bedouin accompanying us. It was a really magical experience.
here, there's just a wealth of places to go, and that's the great joy. So I've been to certainly not the majority of places, but I've been to some good places. I went walking in the snow with snowshoes in Pellister. It's fantastic. Hiking up Shah, different places on Shah, which is now, as you know, a national park, which is fantastic. But also visiting Prespa, walking along the shore there. It's a really beautiful Ohrid, Galicica. So I'm actually probably slightly boring because I can go on about different places, different villages, different towns that we've been to and which are beautiful. Omiljeno mesto? I'm not very good at favorite places because what I tell you now is I'd say something different tomorrow. Favorite places, I mean, I think Shah is fantastic, but I also like the towns. I like Bitola. I found it great to be in Tetovo, Krushevo. We had wonderful walking up in the mountains near Berovo and Petrovo, Ohrid, Struga, you name it. What about, maybe one of my favorite places is, you know, when you go between Lake Ohrid and Lake Prespa, and you get to this hill at the top, and there's a point at which you can see both. And that's indeed on the edge of Galicica, and that's just magnificent. But there are many favorite spots, including in Skopje. И сега барам една конструктивна критика од вас. Ние имаме преубава природа, но што мислите, колку македонците како народ ја чуваат природата? You know, it's quite a contrasting picture because when you're out hiking, you meet lots of other hikers, and many of them are Macedonian hikers, and they're really committed. They really care about the environment. They want to see. They appreciate the beauty of nature, what this country has to offer. And then you get lots of people who go walking, including out Vodno, who also appreciate. They realize it's nice fresh air in Vodno. It's nice to walk there. They appreciate that too. But there's rubbish everywhere. You go along. You know, I went recently for a walk quite close in Mavrovo, quite close to Duf waterfall, beautiful waterfall. It's really a lovely walk. You go along there through the forest, and we came across a picnic table. And this picnic table was just a disaster. It was plastic bottles, plastic lying on the ground, literally as if somebody had just had their picnic, thrown everything and walked away. And that has, you know, that's not only unpleasant to see, but the animals will consume it. It will get into the soil. It has really negative impact. So I think there's a lot to do on better public awareness on the environment, but also there's some great advocates for the environment here too. Направете ни еве една компарација на други места каде што има таква природа, има ли таква нечистотија? Look, every country has its own issues. I admit that, for example, over Christmas I did some walking in Italy, and there through many years, through a lot of investment, through changing public attitudes, but also investment in infrastructure, you don't get the same levels of rubbish and this kind of thing. But as I say, there are also good initiatives here to address that. We really need to move forward on that to make the best of things. На фотографиите ве видов со едно сладко кученце. Колку сакате животни и дали имате милениче? So, you know, I never liked dogs in the past. No, I mean, I never disliked them, but I never had any connection with them. And cats, I mean, I like animals in general. I connect to them, and I feel that one has to treat them with respect. And then we have a house, that's an old farm in Italy, which we renovated. And one day, this dog, this young 4-month puppy, turned up at the back door. It's in the middle of nowhere, scratching on the back door. And our daughter was there at the time as well, and we opened the door. Dog fell in. Well, that was it. The dog, Nino, is our dog. And she's fantastic. And she is really educated. She's taught me everything about dogs. And when you have a dog around you all the time, every day, you get to know them. You know their behavior. They know you. They have to know you because that's how they survive. You get to know them. And so she's been great at teaching me about dogs, but also teaching me about being more respectful towards animals and interacting with animals more. So she's been a great teacher. And if you came to one of the exhibitions at the residence, you'll have seen a photograph of her there as well.
Баш би сакала, а инаку сакам да ве прашам, споминавме малку, зборувавме предходно за колку е важно здравието, човек да изгледа фит, комплименти. Меѓутоа, кажете ми, дали можеби во минатото сте се занимавале со некој друг спорт, освен планинарење? Дали сакате спорт? Yeah, I grew up with tennis. My mother was a very good tennis player, and pretty much my earliest memory is sort of standing on the edge of the tennis court picking up balls. So I've always enjoyed tennis, and when I was growing up, we had the greats of tennis, Jimmy Connor, McEnroe, Bjorn Borg, Arthur Ashe, Virginia Wade, these great tennis players. By the way, I'm still a fan of Roger Federer. But I don't play anymore because of injuries. I love swimming. I've done a lot of swimming. Everywhere I go, everywhere I've been, I sort of, hone in on a swimming pool. Here at Boris Tchaikovsky, I go swimming there. I always make that part of my routine, and did the same in all the cities I've been in. Football is something that I was not interested in as a kid. I was useless, the kind of kid that, when you had to choose a team, you would preferably push them off the field altogether. But, over the years, I've kind of become really interested in the beautiful game and enjoyed it a lot. And, the big events like the World Cup or the European Championship, I really enjoyed. I really enjoyed the way in which the team from North Macedonia performed. I think they did a great job. And that was such fun to be part of that. No, I followed them on screen, also with friends, and that was great fun. And look, let's be hopeful for the World Cup. Let's see. Да. Инаку за Федерер се сложуваме. Не знам дали ќе се сложиме за Бекам. Јас го обожавам Бекам, а знам дека и вие потекнувате од Англија. Исто така сте живееле долги години во Белгија. И кажете ми за фудбалот, рековте дека порано не сте го сакале многу, меѓутоа некако станал дел од вашето секојдневие. Можеби имате и омилен фудбалер? Not really. I mean, when I was talking about football... Фудбалски клуб, можеби? Well, no, I always liked Arsenal. And one of the reasons was I lived for many years quite close to the Arsenal football ground in London, which is Highbury. And, on a Saturday afternoon, if you were in the garden, you could hear the crowds shouting when someone scored. So that's always means that I've had a particular interest in them. But I don't have particular favourite players, although I would love to meet Goran Pandev, I have to say. I've got... really admired. Можеме да го направиме. Можеме заедно да организираме да бидете дел од сево ова. И од That's a deal. Да, од спорт одиме на храна. Ние македонците сме познати по голема, разновидна кујна и кога имаме гости, сакаме да ги угостиме со се што е можно. Кажете ми, што сте пробале од македонски јадења, што најмногу ви се допаѓа, имате ли омилено? I think the secret to the good food here is the quality of the ingredients. And when you take fruits and vegetables in season, they're fantastic. I mean, your tomatoes, the yavucha, fantastic. And they make great salads and they make great dishes, the peppers as well. So, of course, I've had, everyone shows me their ayvar and tells me this is the very best because it's made by their grandmother or their mother. This is the best ayvar. And it's excellent. Pinjur, excellent. Ayvar probavte? Of course. There's so many different kinds of ayvar. But also, I like the makola, the garlic. That is fantastic. I really enjoyed that. Pinjur, I like everything with peppers. That's great. And the different salads that you have. Tavche, gravche, it's comfort food, but it's very nice and very enjoyable. So no, you have a really a great cuisine here based on really good products, which people should know more about. Готвите ли, господин Гир? I do, yes. I don't have that much time now, but I do like cooking. It's kind of therapeutic. Soups, risotto. Mostly, I don't eat meat. If we go out and if we're invited, we will eat meat, but mostly I don't. So it's mostly cooking vegetables, vegetarian things. But yeah, I like cooking. It's therapeutic. Нема да ви се налутам, ми кажавте дека имате и куќа во Италија каде што одите на одмори, знам дека сте биле дипломат во многу земји, знам дека Белгија има убава храна, Англија исто. Од Англија ми рекоа имало некој тост со гравче. Значи не сум пробала, меѓутоа сигурно е вкусно. Кажете ми, од сите земји кај што сте биле, кој има најубава кујна? Oh, that's tricky.
I think one of the countries which is really interesting about food is Italy, because Italians really care about ingredients. And whenever if I speak to Italian friends, give them a call and I say casually, what did you have for lunch? 15 minutes later, they are still describing to me how they cooked it, what was in it, etc. If I ask someone in Belgium or in the UK, that'll be quite quick, quick description. But the Italians, they go into the details because they really care about the ingredients. By the way, Belgian cuisine is very good too, and there are lots of great dishes there. So if you're ever heading to Brussels or Antwerp, you should... Значи италијанска, ќе биде и тука се сложуваме. Морам да ви кажам, јако нели како човек што си живее тука, јас и македонската премногу ја сакам. И сега во однос на пандемијата, ќе ми кажете како се справувате со овој фатален вирус? Се плашевте ли? Што направивте за да го сочувате и своето здравје? Ја споминавте вашата киркичка, здравјето на вашите блиски. I basically follow the scientific advice, and the scientific advice is to get vaccinated. So I got vaccinated here in North Macedonia, 2 doses, and also got a booster. But I also am careful with using masks, social distancing, and really doing as much as I can. The same with the family, with my partner as well. We are careful when we go out, and the family as well, and we encourage people to get vaccinated. Бевте ли заедно за празнициве? Како си поминавте? Колку го сакате тоа време со семејството, со унија всушност што најмногу си ги сакаме? The thing I missed most because of COVID is that ability to meet with family and with friends, around a table and just talk and eat and drink and have that intimacy. And that has mostly not been possible. There have been a few moments in the last 2 years when it's been possible to do it. I haven't seen my mother. I've seen my mother once in the last 2 years. My partner and I, we spent Christmas in Belgium with friends, but it was always a bit, limited. Мајка ви живее во Белгија, така? И поради короната не се гледате? No, he lives here with me in North Macedonia. Мајка ви, за мајка ви, затоа што не сте се виделе долго. My mother lives in the UK. Oh. So that's why, I didn't go to the UK this for Christmas because the Omicron was very high and I don't want to put her at any risk at the time. But we went to Belgium instead and we had a very nice, quiet time there with just a few people. Господин Гир, кај нас на мажите многу им ја ласкава титулата Маж на годината. Ама вие ми ја земавте годинава. Кажете ми, бевте ли изненаден? Yes, of course. I don't think about myself as man of the year. And I hesitated a bit because I thought, well, men, we do quite well in promoting ourselves. What about woman of the year? That's also important. Well, what about what things that women are doing and promoting women more? So I did hesitate a bit about it. But when I went to the ceremony, there were so many great guys doing really important things, more useful than me, valuable things, practical things, which I really admire. So it was a real honor. It was a pleasure, and I hope to live up to it. I was thinking also at the time, I didn't have much time to talk, but I was thinking about, if somebody asked me, what qualities do you admire in people most of all, and what would your ideal sort of person be? And I think as I get older, I think there are 3 values which I just think are really important and which are perhaps undersold and people don't hear it enough. First of all, curiosity. To be curious. It's the difference between being old and young. To be curious, to be interested in the world, to engage with the world, to be interested in people, to learn about otherness, other people. Second, I think, is kindness. Just to behave and interact with other people with a degree of respect and a sense of recognition that we are the same. We are all human beings. You are 100% as human as I am. And one doesn't always see that in the political discourse or in different contexts. And the last is generosity. Just to be generous. It doesn't need to be money. It can be time. It can also be the way in which you deal with each other. These are great qualities. I don't necessarily think that I've got those, but I certainly aspire to them. And I think the person of the year is somebody who should really have those qualities.
Многу ми се допаѓа ова што го кажавте. Знам дека сте биле речиси на секаде, веќе ги споменам, во појасот Газа сте биле дипломат, потоа Грузија, Русија, истовремено англиски, белгиски државјанин, сега сте во Македонија. Од сите земји каде што живеевте и каде што сега живеете, кој живот најмногу ви одговара? Кој е секојдневие? Што е вистинското за вас? That's an interesting question. The life that suits me best. I mean, from the very youngest age, I had always wanted to travel and see the world and meet other people and get to know them. Mark Twain once said that the travel is fatal to prejudice. And I think that's true. You start to learn about other people and other cultures and other environments. And that's always been very attractive for me. I think this is one of the best lives I can have, because what an honor. Here I am, representing an organization, the European Union, which is based on a set of values which I believe firmly in, and which is an organization which I think can bring and has brought great value and good for the citizens and for the world. Here in a country which I must say, I've grown to love, I enjoy very much. That's a great honor and a great opportunity. And then I get to meet so many different people from across the country, and I get to travel across the country. That's also an honor. But my favorite thing is meeting young people here, because they're just smart. They're smart. They've got ideas about what they want. They're impatient. They want to see things better. They want to see change. That's great, and I learn a lot from them. So that's, all in all, I think this is, for me, perfect. It's a great honor and a great opportunity. Има ли места на планетава што не сте го посетиле, ама ви е голема желба да појдете таму? If you'd asked me that question before COVID, I would have given you a long list of countries which I haven't been to and which I would love to go to. And there's quite a few in Latin America I would really like to go to. But it's getting older, and post-COVID, I actually have less desire to travel now and more desire to sort of see friends, restore those human contacts, meet with people I haven't been able to see physically for the last 2 years. So that would be really my ambition, rather than new countries to go out and see. На која работа најмногу ве опушта? Кога сте најмногу релаксиран? Што најчесто правите кога можеби сте и сосем сам, кога никој не ве гледа, кога не мора да размислувате на важни теми? The thing that will relax me most of all, apart from the company of friends and also my partner, that's very relaxing. But if I'm alone, because you asked when I'm alone, so I can't count my friends, I can't count my partner. When I'm alone, I think music is the thing that will most relax me. And among the whole range of music, it's probably the human voice that I like most of all. Although I love orchestras, I love all sorts of things, but the human voice. Whether we're talking about, someone singing a beautiful aria by Handel or Mozart, or whether you're talking about Amy Winehouse or Stromae or whatever you like, it's just the huge variety and diversity of the human voice. And I think people get a bit stuck, because what they start to do, they ask me, well, do you like opera? Do you like classical? Do you like contemporary? Well, the answer to that is I like the human voice. So whether it's Maria Callas singing, or whether it's, as I say, Rufus Wainwright or Bob Marley or Joni Mitchell, or more contemporary, it's the voice, it's the beauty of it. And that really is, for me, the best way of switching off and just, zoning out for a while. Одличен музички вкус. Ейми Вајнхаус ја обожавам и многу ми е жал за незината судбина. Имаме неколку интересни фотографии, еве, за крај, да ги погледнете и да ми кажете од каде се, што значат овде. Ајде на оваа фотографија, јас веќе имам можност да ги видам, не знам дали вие ја гледате. Фотографија на која што сте целиот измачкан со боја, дали може би е некоја втора професија во прашање, или во слободно време сакате и да рисувате дома, да декорирате? Eva fotografията. Oh, yeah. Oh, dear, yes. So this is an example. As you can see, I don't have a second profession as a painter and decorator, because I have dropped so much paint all over myself. So this is when we bought this farm, an old farm, in quite a remote part of Italy, in Abruzzo. And
typical me, I thought, well, a little bit of work here and there. My partner had a much better understanding that this would involve huge amounts of work, but he's used to doing that. I'm not. So we spent quite a few summers with friends and family going there and restoring it, including, as you saw, painting. And that picture was taken just after I'd been painting the inside of a roof, and I managed to drop a good quantity on top of me, so I'm a lousy painter. But the result is we now have actually a lovely place to go, to escape to when I want to really relax. And a lot of it is our own work together with local builders. Пред самиот крај, среќен ли сте? Yes. That's a question that I quite often get asked, and I'm happy. Yes. I'm happy, as I said, because I'm living in a country which I care about, which I feel has, a future and a future in the European Union. I'm happy because I'm working for an organization that I believe in. And I'm happy because I've got great colleagues in our delegation. We're 77 people, and they're fantastic. They're very committed, very engaged. And we also have these Europe houses across the country with young people also really engaged. So I'm a very lucky guy. I'm happy living here. На замена сум господин Гир во емисијава, ама ми беше многу убава. Си поминав одлично овие неколку минути заедно со вас. За крај, за нашите гледачи, имате ли една порака? Како човек кој видел многу, бил на многу места, што би им порачале на нашите гледачи? Two things. One for the viewers and then one for you. For viewers, sometimes when I meet with people here and I'm talking, by the way, one of the great things about people here is they are not frightened to tell you what they think, especially if you come from the European Union. Everyone has an opinion. Everyone is telling me all the time what they think. That's great. That's a sign. That's a really positive sign of a developing and a positive environment. But sometimes I hear people complaining a lot, and I understand, because they want to see change. They want to see things better. But quite often they miss things that are really beautiful here. They sort of talk about France or Germany or Italy or whatever, and those are fantastic places, but there are also beautiful things here to see, not just the nature. Sometimes there are things right in front of your eyes that are really beautiful. Take Skopje. I'm a big fan, you may not all be, of the old post office, a concrete building with this lotus flower coming up, which is now basically in ruins and needs to be restored. But what a beautiful thing it is. What a great work of imagination. People don't see it. So I would just say, look around and see some of the really beautiful things that are here. Let's value them and really make the most of them. And then for you, we have a date with Goran Pandev, I think. Yes, мислам дека нашите продуценти тоа мора да го организираат. Сега веќе што вака си дадовме рака. Ви благодарам за гостувањето, ми беше голема чест и на мене и на целата екипа што ни бевте денес соговорник. Ви посакувам многу среќа, успех да ве следи насекаде, но пред се здравје за вас и за вашето семејство. Thank you, Elena. Ние продолжуваме понатаму кога сме кај здравјето, во продолжение моите колеги во Магазин Здравје. Продолжуваме со делот наменет за здравје. Колку често треба да правиме крвна слика? Зошто во време на пандемија сите сакаат да проверат дедимери и што покажува овој параметар од крвната слика? Мој денешен гостин е доктор Божидар Кочовски од клиниката за хематологија. Доктор Кочовски, ви благодарам што сте дел од денешното издание на Магазин Здравје. Ви благодарам и вам на поканата. Како што споменав и во најавата ве за почеток, колку често треба да правиме крвна слика? Дали треба да бидеме болни за да отидеме до лабораторија или пак и превентивно може еднаш годишно да се направи таква анализа? Секако, во склоп на годишните прегледи кои што треба да се вршат кај матичниот лекар, кај семејниот лекар, дека една годишна проверка на крвната слика е препорачлива. Меѓутоа, секако доколку се откријат некои други состојби, честотата варира, посебно ние при нашите хематолошки болести, каде што некогаш и секојдневно или по неколку пати во денот знаеме да направиме крвна слика. Значи, она што мораме да потенцираме дека се е индивидуално, во секој случај мора да се следат препораките за годишни контроли,
Меѓутоа, по натамошното темпо зависи само од медицинското лице, односно од докторот кој што ќе ординира понатаму. Јас да ги повикам и нашите гледачи дека може да се јават во живо и да постават прашање до нашиот денешен гостин. Доктор Кочовски, она што е актуелно овие 2 години во време на пандемија, тоа е проверка на дедимери. Пред да биде прогласена пандемија, пред да дојде ковидот, јас верувам дека ретко кој од граѓаниве проверувале или знаат што покажува зголемено или намалено присуство на дедимери. Зошто тоа се случува? Зошто секој кога има симптоми на ковид или можеби пост-ковид сака и бара да провери дедимери? Тоа се случува ради 2 причини. Првата причина е затоа што излегоа клинички студии кои што ја докажа асоцираноста помеѓу високи вредности на дедимерите и лош исход. Меѓутоа, тоа се однесуваше за пациенти кои што веќе бега хоспитализирани и најчесто се наоѓа во таа полуинтензивна или интензивна нега. И втората работа, затоа што се докажа дека ковидот не е само обичен вирус, него е вирус кој што предизвикува една системска инфламација, која што ги зафаќа во главното ендотел на крвните садови и предизвикува доста често и асоциран со тромботични настани. Меѓутоа, тоа не значи дека треба рутински да се проверува. Нажалост, дедимерот представува отпаден продукт. Тоа е продукт на еден процес наречен фибринолиза. И сега имаме состојби кои што се природни, кои што се карактеризираат со поголем таков активиран систем, односно фибринолизата да ја продуцира повеќе дедимер. Физиолошки е при бременоста. Кога имате оние референтни вредности, ќе забележите дека при бременоста има различни. Се случуваат при траума, при инфекција, инфламација, при малигни состојби, при операција направена се пратат исто зголемени. Постојат повеќе причини кои што доведуваат до зголемување на дедимерите. Не постои ниту еден водич во светот од озбилните и прочуените здравствени системи кој што препорачува рутинска проверка на дедимерите. Така, на што сега се случува? Да, нажалост ги доведоа лошата комуникација со пациентите е клучот на големиот број на смртни исходи во оваа епидемија кај нас. Нажалост, не функционира оската која што треба да функционира првенствено меѓу комуникација меѓу секундарно и терцијарно со примарно здравство, а втора работа се дозволи доволно да немањето на јасни насоки пред све за матичните лекари да се прават доста испитувања на своја рака и да осиромашат дополнително граѓаните, што е навистина лошо, и да се доведат во други ситуации на страв, на паника, кои што оваа епидемија ги кажа и то многу, односно ги зголеми бројките на анксиозност и на депресија исто така. Секако ќе продолжиме што значат високи вредности, меѓутоа да им дадеме предност и на нашите гледачи. Веќе имаме гледач на линија, повелете, во програма сте? Ало? Да, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Јас имам тој случај и сакам да го прашам докторот. Поздрав до вас. Ме интересира, јас летно време не сум тука, на планина сум 6 месеци, после се враќам во Скопје. На 1000 и нешто надморска висина се наоѓам. Кога се вратив од село, сакам вакцина, пошто јас 68 години сум старост, а немам вакцина добиено, сакам да се вакцинирам. Матичката ми рече прво да провериме дедимери, пошто имам мал проблем јас и со вените, површински вени, како се викат. Проверив дедимери, ми беа високи 2540 дедимерите ми беа. Ми даде едни германски таблети, пиев ХД фол до 20 мг, ама некако ми створија проблем, од тогаш немам глава крената, што се вика нон-стоп, ако температура ниска, паен нема и антибиотици пиев и све. А бев на трансфузија, ако ги исписав птињата, ме прати на трансфузија да проверам дедимери. Многу малку ми се намалија, 1800 сега имам. Те моментално само аспирин пијам, не пијам ништо за дедимерите. За вакцина ми вика дека не можеш да се вакцинираш со високи дедимери. Не знам понатака што да правам. Така, ви благодариме за прашањето.
Сега ќе бидеме малце критичен према мојата колешка која што одлучила да провери дедимери. Не постои контраиндикација кај здрава особа. Единствена контраиндикација за вакцинација во овој момент постои, тоа е само висока температура. Според сегашните правила на вакцинирање и определени состојби имунолошки кои што се има таков медицински исклучок, меѓутоа тоа се премал број на пациенти за да се практикува истото. Проверка на дедимери не е процедура која што е пропишана ниту медицински подкрепена за истото. Господјата спомна дека има проблем со површински вени, односно со варикозни вени, и тие знаат да ја зголема таа фибринолиза и да допринесат за зголемен број на дедимери кои што би се нашле во вакво. Потребни се дополнителни испитувања во насока на колор дуплекс сонографија која што би се направила на долните екстремитети за да се види проодност. Знаци на длабонка или на венска тромбоза не пријави пациентката и видите, пријави доста тегоби. Она кое што е голем проблем е препишувањето на антикоагулантна терапија без никаква причина и без да се најде. Значи, она кое што треба да пратиме е симптоматологија. Значи, не можеме да го асоцираме наодот сам по себе. Има доста работи кои што се природни зголемувачи, односно се зголемувачи и не се врзани со сето тоа. Треба да ги најдеме причините за истото што би довело до сето тоа, да видиме дали имаме инфламаторен процес некаде, дали имаме инфекција, дали имаме некоја друга состојба која што би можела да ја даде тоа. За да им оставиме простори на другите гледачи што не чекаат, еве конкретно за гледачката, дали со ваква вредност на дедимери може да оди да прими вакцина? Секако. Значи, не представува. Има други хронични состојби кои што би требало да се испитаат. Значи, поголем е ризикот пациентката да фати ковид или да фати без нејзиниот имун систем да има некаква информација за вирусот која што нас ни ја овозможува вакцината. Нас вакцината не штити 100%, него го запознава имуниот систем за да може да препознае и да реагира посоодветно од она што би реагирал систем кој што нема никаква информација, односно ќе се соочи со непријател за кој што нема никаква информација. Така. Имаме гледач на линија, повелете, во програма сте? Добар ден. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме, повелете. Поздрав до емисијата, поздрав до Сител Телевизија. Имам 62 години. Лани во јануар месец прележав ковид. Изгубив само миди. 20 години затварам крвна слика секоја година еднаш. Крвта ми е во ред, но секогаш железото ми е од 30 па најгоре 36. Дали многу луѓе ме рекле, треба да пијете лекарства, да не да пијам лекарства, докторката во лабораторија ще ми бие среќен, што се железото високо 34, етицети. Го прашал докторот во врска со високо железо во крвта. Високо ниво на железо. Високото ниво на железо кое што се повторува во неколку испитувања на истото представува индикација за понатамошна медицинска евалуација во секој случај. Евалуираме на нашата клиника, потребни се други испитувања во насока на метаболизмот на железото, пред све феритинот, тоа има уште еден параметар кој што се нарекува тотален капацитет на заврзување на железото, односно TABC, се пресметува трансферинска сатурација, значи потребни се повеќе испитувања, доколку имаме сомнеш за преоптоварување, се назначува терапија, која што имаме во случај дали е потребно само испуштање на крв или се работи за хелаторна за да се уништи тие резерви на железо, зависи колкаво е оптеретувањето. Може да треба да се направат радиолошки испитувања на срце, на црн дроб, на панкреас, каде што може да се расталожи. Свето тоа зависи, се прават молекуларни, соработуваме со Институтот за имунологија, така да поширок. Во секој случај, она што е многу битно
кој што го напомена пациентот, е комуникацијата со вашиот фамилиарен доктор. Вашиот фамилиарен доктор најдобро знае. Други пријатели, лекар од вамо тамо, да можеби како да послужат како инспирација за да го прашате вашиот фамилиарен доктор. Меѓутоа, без назнаки на вашиот фамилиарен доктор, да не практикувате сами анализи да назначувате, затоа што ретко можат да бидат толкувани, освен од онај кој што има искуство и знаење во истата работа. Затоа што не можеме само еден параметар да земеме во предвид. Така. Имаме гледач на линија, повелете, во програма сте? Ало, добар. Добар ден, повелете. Сакам да поставам едно прашање, се работи за мојот сопруг на возраст од 79 години и во март 21 година прележа корона. При проверката на дидемерите беше констатирано 2500 и да се консултира трансфузиолог. Бидејќи не можевме да стапеме во контакт со трансфузија, матичниот му даде ксарелто. И контролиравме дидемерите постојано растеа и растеа. И дојдоа до 4800. Потоа докторката од трансфузија го стави на клексани. Примаше клексани, меѓутоа дидемерите не паѓа, а тоа протромбинското проверување беше во ред и рече да се бара жариште. Се установи запушена анеуризма, феморална анеуризма. Направена операција и сега постоперативно, значи за месец беше ставен на синетра и аспирин после операцијата. Од самиот аспирин му почна да му се јавуваат модрици. Се јавивме на хематологија, докторката го стави на клексани. Всушност прво, бидејќи е опериран во цистина, ливниот трансфузиолог, бидејќи беа многу високи, 14500, го стави по 2 ампули клексан сабајле и навечер 10 дена. Потоа го се намали на по една сабајле, една навечер клексани од 4000. После операцијата, значи, сега на контролната снимка има поново запушување и сме во една многу сложена ситуација, а дидемерите последните беа 1500. И сега е на клексано 10 милиграма. Па нешто уврска докторот, ако може така нешто, бидејќи од неговата област малку по-да ми објасни, ако може. Значи бил ставен на антикоагулатна терапија? Не, нормално. Значи, господјата она што го спомна, укажува на потребата на подобра соработка и барање на жариштето што го спомнал колегата трансфузиолог, со кој што имаме одлична соработка и кој што го поднесува товарот на на многу вид такви анализи. Проблемот е што клиничките доктори треба да препознаваат знаци на длабока венска тромбоза, пулмонална емболија, знаци кои што се врзани со секундарно активирање, односно фибринолиза како канцер состојби, односно малегни болести, трауми различни инфламаторни состојби. Значи, запушување, артериско најверојатно, затоа што бил ставен после тоа на антитромботична терапија, антиагрегациона, и бил решен. Сега дали требало на другото или во втор акт, тоа е веќе работа на васкуларните хирурзи. Она кое што можам јас да кажам дека состојбата на операција му ги зголемила дополнително. Значи тоа го имавме веќе укажано. Антикоагулантната терапија сама по себе прави дополнителни проблеми, кога е дадена несоодветно, односно кога не се пратат определени параметри. Истата мора да биде дозирана согласно креатинин клиренсот, односно работата на бубрезите.
И значи вредностите на истото се пратат преку параметар кој што е достапен исто така на Институтот за трансфузиологија. Значи дозирањето, земањето на примерокот исто така влијае врз бројките, начинот на транспорт, начинот на чување колку е вакво. Значи постојат повеќе фактори кои што влијаат на вредностите на дедимерите. Мора задачата на клиничарот е да препознае и да ја види состојбата која што мисли дека довела до зголемување. Знаците на длабока венска тромбоза и на пулмонална емболија треба да ги едуцираат сите своји пациенти. Доктор Кочовски, сега споменавте дека оваа антикоагулантна терапија постои посебна шема, односно протокол како треба да им се дава на пациентите. Меѓутоа, ние кога почна ковид пандемијата, социјалните мрежи беа преплавени од барање на клексани, бидејќи имаше тогаш недостаток, па луѓето на своја рака зема и пијат такви апчиња. Ми беше зборот што доколку без потреба се прима антикоагулантна терапија, дали таа може после да доведе до дополнителни компликации, односно до краварења? Апсолутно. Ние имавме премногу случаи и кога работевме во ковид центрите, значи на предозирано со антикоагулантна терапија и на крварење кој што се случува во внатрешните органи. И нажалост изгубивме многу наши сограѓани поради истото. Затоа апелирам, работата и дозирањето на антикоагулантната терапија, како и за било која друга терапија, треба да биде под надзор на стручно лице, односно доктор кој што има познавање во определената област или кој што посебно се заинтересирал во истото. Затоа мораме да внимаваме. На почетокот пандемијата нормално беше страв, беше паника, имавме премалци информации, се создаде значи една состојба посебна анксиозна кај граѓаните, нормално дека резултираше тоа во купување и во дозирање и се. Недостатокот на комуникација помеѓу нас како здравствени чинители, особено кои бевме во првиот контакт со вирусот и кој што беше бројките беа најголеми, и општата популација преку медиумите недостасуваше и заради тој недостиг на комуникација се создаде таков наплив непотребен на лабораториски испитувања, на терапии непотребни, антибиотска злоупотреба, за кој што зборуваат ете професор Пановски и слично. Значи се создадоа премногу лоши работи. Пандемијата нас треба да не научи на грешките, сега кога ќе заврши, и да видиме како ние ќе направиме подобар здравствен систем за пациентите. Так. Затоа што пред све ние сме тука за пациентите. Така, споменавте уште на почетокот што се може да доведе нели до зголемена вредност на дедимерите, не само ковидот, не само вирусите. Меѓутоа, еве вака да кажам, едно прашање, што доколку при лабораториска анализа кај пациентот има 3000 и 4000 дедимери, меѓутоа нема никакви други симптоми, односно не се чувствува болен. Дали треба веднаш да се премине на терапија или само да се следи состојбата? Видете, мора секогаш во све постои грешка. Значи, постои лабораториска грешка, затоа и споменав, начинот на земање, дали ќе е пребавно, па да доведе тоа до хемолиза, во каква е проведка, во што чувана, транспортирана, во каква положба, влијае врз резултатот. Резултатот сам по себе, без определена клиника, не. Секако дека треба да биде прегледан. Секој треба да биде прегледан од страна на својот семен, односно матичен лекар. И тој ќе постапи соодветно на неговото знаење кој што нашите колеги го имаат. Бидејќи ни дојде веќе крајот на емисијата, еве како последно еден ваш апел до граѓаните, дали при секој одење во лабораторија треба да бараат и проверка на дедимери? Па видете, самото шетање може да доведе до ради трансмисијата на вирусите, може да доведе до дополнително заболување. Така да не во секој случај. Испитувањата треба да бидат индивидуализирани за секој пациент посебно, во однос на неговите коморбидитети, односно придружни болести, во однос на другите состојби кои што ги имал претходно. Значи, матичниот лекар е онај кој што назначува и кој што смета. Тие се преоптеретени во овој момент, така да можда пациентите кои што не чувствуваат ништо посебно, не треба многу, треба да бидат едуцирани за знаците,
на недостиг на воздух, на болки во градите, на гушење кои што можат да зголемат, на зголемување на некои од екстремитетите кои што се знаци кои што во секој случај заслужуваат да биде прегледани од страна на доктор. Така. Доктор Кочовски, јас ви благодарам што бевте наш денешен гостин и што споделивте совети кои што се надам дека ќе им послужат на нашите граѓани. Ви благодарам и вам на поканата, се надевам и во секое време стоиме на располагање наистина. Она што сега следува е блокот реклами, па се враќаме во студио. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание. Имајте убав ден и гледајте Сител. Довидување.